Идеалното студирање за мене претставува комбинација помеѓу теорија и пракса, каде што врз база на конструктивна дискусија со професорите и нивна интеракција помеѓу студентите, студентот се стекнува со вештини кои што ќе му помогнат понатаму во понатамошниот процес и развој за неговото образование и исто така да се изгради како еден вид на личност. За мене идеално студирање претставува процес каде што најпрво сите би биле отворени за комуникација и пред се едукација. Студентите сами треба да бидат свесни дека се запишуваат на факултет за да се едуцираат, да учат. И сето тоа нормално бара пожртвуваност, бара голем дел од својата енергија и време, но треба сите да запомниме дека ние самите тоа го бираме. Сметам дека преку неформалното образование еден студент или една млада индивидуа може да стекне многу подобри вештини. Може плюс да имаме дополнителна практична настава и подобрувањето на просторите во кои што ни се одвиваат самата настава и за некои материјали и слично. На светот нема ништо идеално, па така.